Кафеаните во Македонија стануваат луксуз. Изгор скапите цени ставија клуч на врата на многу угостителски објекти поради намалена работа. И во тие ресторани кои работат, менито е двојно поскапо за разлика од пред неколку години. Најскапи градови и понатаму остануваат Скопје и Охрид. Особено зголемени се цените на салатите, месото и кафето. Една шопска или македонска салата на одредени локации чини и повеќе од 400 денари. Чорба најчесто над 200 денари. Порција пилешко се движи до 400 денари. Свинското месо од 300 до 500 денари, зависно од локацијата на ресторанот или кафеаната, а лосос на скара и до 50 евра. Пиво е околу 120 денари, ракија од 100 до 150 денари за чаша, сок речиси и да нема поевтин од 100 денари. Граѓаните велат бранот поскапувања никако не запрал, а скапата живеачка не им дозволува да седат во ресторан. Се движат цените во рестораните во Скопје, се жалат граѓаните, сѐ е поскапено? Па е. Во просек е поскапено. Све тоа, знаеш, оно како кратат. Час 5, час 7, час 8%, мислам, нели она. И, ама тоа е тоа. Валјда ќе се стабилизира. Јас кога идам, идам надвор Скопје. И како се движат цените? Таму поевтино него овдека. Во туристичките места? А, не знам, таму не сум бил одамна. Ако мислите за туристичките места, па како не се високи, како не се високи? Јас во Шпанија сум бил, да ви кажам право, поевтини ми се таму на Мајорка отколку одредени цени во Охрид. Па да, меѓутоа јас не одам често во ресторан. Зошто? Најискрено. Зошто? Па пензионери сме. Немаме можност. За дел од граѓаните потребно е државата да ги контролира колку толку цените во угостителските објекти. Особено се пожалија на скапотијата во Скопје и Охрид. Треба ли некој да ги контролира цените? Ова за контролирање. Би требало. Па секој правен систем и општество си има свои контролни и заштитни механизми. Најверојатно би требало да има кој да се грижи за тоа. Па како не? Па затоа има државни органи, како не? Државен инспекторат или веќе не знам кои се надлежни служби. Другар ми, што сме другари, бил у Охрид, два дена буквално избегал и отишол у Грчка, поевтино прошло. Вика, верувај ми дека поевтино помина. Во Охрид цените се најсолени, повисоки отколку на море. Кафе еспресо чини од 180 до 250 денари. Чаша ракија неверојатни 250 денари. Најевтината пица е 500 денари. Охридски појадок чини дури 400 денари. Таа цена е за две парчиња леб, две јајца на око, чадено пилешко, кашкавал или сирење и маслинки. Исто толку пари чинат и пржени лепчиња. Инаку, според најновите анализи на Државниот завод за статистика, од јули лани до јули годинава, угостителските услуги поскапеле за речиси 5%. Економските експерти прогнозираат дека поскапувањата нема да застанат тука, зашто инфлацијата и трошоците за работна сила и понатаму ќе влијаат на цените.